Ti reko? Mi reče. Ti reko? Mi reče. На вистина сум многу среќен и расположен и верам дека моето расположение ќе ви го пренесам на вас, затоа што во овој вторник на вистина имаме прекрасни гости. Две сезони ја водам оваа емисија, ти реков ми рече, гостувале најголемите звезди од Македонија, ако можам така да се изразам. На оваа епизода имам на вистина на прекрасна чест што ќе го гостам кралот без круна, најдобриот македонски пејач Миле Кузмановски. Ве молам голем аплауз за Миле Кузмановски. Ти благодарам за поканата. Најпознатата новинарка кај нас, моја симпатија, мислам која станува збор за новинарство и една од најбавите жени што сум ги видел во мојот живот. Јас би рекол слободно е на жена која што е без влакта на јазикот и се надам дека во оваа епизода ќе го докаже тоа. Александра Тимковска Сани. Благодарам ти, благодарам за убавата најава и те молам поплукај ме да не ме урочиш. Ето така. Овај сеа вака Сани, зошто цело време те викаат Сани? Тоа ти е надимак од детство или како до тој надимак? Зошто сите те знаеме како Сани? Така, тоа е долга приказна, нема да ја ширам многу, ќе кажам дека за тоа е виновна мојата мајка. Јас кога се запознавам со некого никогаш не велам Сани, туку си го кажувам моето вистинско име, а тоа е Александра. Но некако како почнав повеќе да го ширам кругот на пријатели, нели дојде после основно средно по факултет и оние кои што доаѓаа дома слушнаа дека дома ме викаат Сани и така тоа Сани некако излезе нели од сенка и сега е доминантно. Јас ќе го сакам моето име, не се срамам од него, но Александра прекрасно име. Секогаш ќе ти повторам еве кога се запознавам со некого кажувам Александра, но Сани е неделиво. Цело Скопје, да не речам цела Македонија те знае кој е Сани. Така што веројатно кога ќе менувам следен пат документи ќе го додадам и тоа Сани. Ако смениме на пример сега по втор пат, по трет пат уствари ново име на нашата држава, ако треба да менуваме повторно пасоше, дефинитивно ќе напречи ти проблем. Не, нема да чекам таков повод далеку било. Ќе одам да си сменам документи и ќе го додадам тоа Сани. Апсолутно си во право. Искреноста е доблест, искреноста дефинитивно треба да владе во денешницата. По втор пат за екстремно кратко време во Тиреков ми рече, Филип, добре дојде Петровски, добре дојде во Тиреков ми рече. Специјален гостин сини, ни гостуваше пред 2-3-4 епизоди, ако не се лажам со прекрасна Вера Вештерович. На овој пат публиката ќе те запознае во поинакво светло да, по твоја иницијатива. По-добро, да, така. Овај, дали првиот пат ти беше прво гостување вака во ток шоу, телевизиско ток шоу? Да, прв пат ми беше. Те разбирам, а затоа сега ќе направиме некои промени по твоја иницијатива и по огромна моја желба и чест и ќе видиме малце народа те запознае во поинакво светло. Начето светло е прекрасно затоа што за тоа се грижат. Најдобрата мото опрема во Македонија о електрик, најдобрите и најбрзите електрични тротинети, електрични велосипеди, електрични мотори само на едно место во центарот на Скопје. О електрик, нашите генерални спонзори, најдобриот онлайн секшоп во Македонија, Love Guru, права доставни цела Македонија, имаат одлични производи. Македонски бренд, револуцијата, која станува збор во козметиката, Сиора, навистина имаат одлични креми, пилинзи, масло за тело и така натака. И нашиот генерален спонзор, најслушаното радио, 994 во Македонија, Метрополис Радио. Аплауз за моите пријатели и за моите гости. Овај, со кога сакате да започнете? Прво да ве прашам како сте дечки вака? Добре. Дали ви се допаѓа студиот? Да, супер. Супер, ти кажав на пат. Сие све тука што е, таа да. Екстра. А Миле, што има кај тебе ново? Кај мене ново има се што нешто. Тоа е на тековна работа, нели, секој викенд негде патување, пеење и така натаму гостување. Спремам нова песна, ама никако да влезам во студио, нешто не ми дава. Најверојатно ќе биде малку да закрепнам нешто, дали алергиите се почнаа, па нешто имам мака со грло. Но се надевам дека ќе се среди побрзо и ќе снимиме песната. Што имаме план? Да снимиме до нова година уште една. Две пилот приказки такви посебни, различни една од друга. И другото е со нашата Сани. Се дружиме по из Македонија со концерти пролетни из Македонија со О, браво. Со нашиот проект за Македонија. Сани, климни са глава, Сани. Чекам го оставам Миле да се доискаже. Кажи, да, така е, така. Кажи нешто. Да не биде после јас многу зборо, го оставам, да. Е, точно. Кога ќе искочи пестата? Појма немам, не знам. Не знам ти кам, се зависи до мене како ќе само да сум подобар, иначе пестата е готова.
имаше малко нешто околу текстот да дотераме и другото се. Ама да си подобар. Да. Зборам здравствено со грлото. А, па добро, тоа не е страшно. Јас сум сигурен. Алергиите се валјат, не знам што е. Патиш од алергии? Па не. Не? Не. Не од такви алергии. Добро помисли. Се шалам во секој случај. Миле, крал без круна, како се носиш со тој епитет? Види, имам многу добри пејачи Македонија. И јас нема да бидам скромен или нескромен како и да е. Има многу талентирани момци, талентирани деца и она по возрастната генерација оставија многу печат, па ете јас сум дел од таа генерација која што наследила некого. Имав среќа да испеам прво Неканиме, која што е моја лична карта и ме одбележа во мојата кариера. Една од моите помилени македонски песни. Па не само мој, верувам и на сите. Да, таа е прогласена песна за 30 години независност на Република Македонија, најпесна. После тоа дојде Крал без круна случајно Александар Митевски, неврзан муавет. Ај нешто да направиме заедничко, ајде му викам пробај. Пробај се у фолкот. Она која видите има и фолк фрагменти доста, но и е поп фолк, ајде, така ќе ја наречеме како песна. Ја направи многу брзо. Многу брзо инспириран од Мартини, приказката на Мартин на Љупчо. Ја направи песната, дојдоа некде со мојот драг пријател Сашко, ми се јави во 11 сатот вечерта дека направил песна. Да дојдеме да ти ја отсвириме, да чуеш, ајде ви кам идете. У 12 сат негде дојдоа, седна на клавирчето дома кај мене, ја отпеја и реков да, тоа е тоа. Браво. Така се случи, брзо ја снимивме, направивме спот со Мацко фабрика. Еден скромен би рекол по мене, спот кој што е во функција на песната, ништо друго не требаше да се додава и одзема. И песната некако сама дојде до слушателите. Браво, браво, тоа е навистина голем хит. Не случајно си со Сани денес, затоа што сте и пријатели, соработници, да, и да, Сани, на пример, е многу позната новинарка и, ја би рекол, слободна скопски градска фаца, која не верувам дека не постои човек кој што не ја познава. Интересното за вас е заедничко тоа што имаш Сани, еве ќе ја потсетиш како беше еден проблем со порталот 24 музика, ти украде еден текст кога Мили имаше концерт и требаше му настапу Велена Велевска. Што се случи тогаш? Имаше една афера? Кога било тоа, Миле, во прошлиот живот? Не се сеќавам јас на ова. Не, веројатно, ако си нашол негде по Facebook, сигурно, сум изреагирала за тоа што не сум тип кој што... А ти си извинува јавно порталот 24? Да, не се сеќавам. Искрено не се сеќавам на ова. Иван, кој што го води порталот 24 е супер човек. Веројатно, тогаш грешил. Јас сум изреагирала сигурно, нели, јавно. Не сум тип кој што премолчува и ги остава работите да бидат некажен или да чекам некој да се сети, нели, ако сгрешил, доаѓам и му кажувам. Веројатно заради тоа се случило, ама дека било некој голем инцидент, не знам, јас не паметам. Веројатно некоја ситно недоразбирање за кое што Иван ете почувствувал потреба да ми се извини, што е, нели, за него многу зборува, голем гест е и немало проблем, значи, супер функционираме и ден денес, да. Да. Знаете што ме интересира, кога во вашата кариера онака сте се осеќале, сте се чувствувале за најуспешни? Миле? Добро прашање. Не знам, јас не, знаеш како кој ќе луѓе, јас мислам дека Македонија нема звезда, имав една звезда и ја нема повеќе. Мислам дека зборот звезда има една друга тежина. Тоа е недопирлив, тоа е, нели? Така. Тргнат од јавни, од обичниот живот, од оној не можеш да ме сретнеш сегде, нели, и така натаму. Јас се извини, ќе те прекинам, рече дека можам да прекинувам, нели. Секогаш велам кога некој можам да го видам како оди во продавница да купи леп и 2 кила компири, тој не може да биде звезда. Пази, 2 кила компири, вау. Па така е муавет од сега. Да не шета со цела врекја. Да, да. Да, да, разбирали. Ќе море и гајба пиво. Нели? Така. Нема звезди, него, ајде ќе кажеме, познати личности. Нашиот пазар е мал, нели? И што каже Сани, секаде можеме да се сретнеме, да поседиме, да пиеме кафе. А и може да е подобро така. Да не глумиме звезди. Успехот, кога сум го почувствувал и ми било убаво, 2000-та година, 99-та е испејана Неканиме, 2000-та е...
веќе станува фолк хит на годината. Јас станувам ТВ лице на годината. Тогаш беше тој избор. Вечеровиот избор, вечеровиот, да, кога броевме заедно гласови. Кога, да. Албум на годината, сите так. Награди, песна на годината, све собра тогаш таа година. Да, ти беше во фолк, тоше беше во поп. Тоше беше во поп, да. И некако така, почувствував една одговорност пред се. Секојаш и на моите помлади колеги им вика, многу е лесно, ќе ти даде Господ, може би лесно, не е лесно, навидом лесно, да дојдеш на врвот, но потешко е да се одржиш таму. Абсолютно, абсолютно. Можеш да блеснеш и да изгасиш. Да се изгасиш во, во тековните други години. Ако нема континуитет... Ако поработи и его тија арогансијата во секој случај, да? Да, јас мислам дека сум нормален се уште. Се држиме, се држиме. Одговарам на сите позиви, одговарам на покани. Еве, со Сани сме и работели интервјуа и што се нешто. И со незини колеги и колешки кои што не сум ги одбивал за никаква соработка. Еве, можам да ти раскажам дури една ситуација со Миле, еве. Не сме го кажале ово јавно никогаш, Миле. Каде? Требаше да снимаме и ми се јавува Миле. Каде? Снимањето договорено и тоа требаше да одиме во на Пуниква. И тргаме, например, во 8 сабајле договорен, ние, јас, од сабајлето, дели, шминкер, фризер, спремна, и му ставам на Миле да одиме да го собереме попатно и да продолжиме, дели, на дестинацијава. И Миле крева телефон, целиот во паника. Јас вика, не можам да одам да снимам. Како му викам, не може, значи цела екипа е покрената. Да, ми праќа слика, Миле, му потекло окото, да, цело затворено. Нешто промајали, и му викам, да. Му викам, Миле, не се кире, викам, ќе ставиме на очари. Да, па логично. И ќе снимаме. Цела емисија со на очари, а ја и ти дојде. Мислам дека не е во ред да се појавиш со. Ама оправдано беше, оправдано беше. Не. Овие се прозирни. Добро, овие се прозирни. Прозирни се, да, затоа и Процесни се и може да ти го види погледот. Се многу. Не, ние бевме со Црни како Терминатор, бевме со Миле во емисија. Многу е глупо да некога, не ти ги гледаме експресиите на лицето. Така, фетелните експресии знаат да кажат и да изглашат абсолютно. Много кажува. Сани, новинарка си вече колку, 20 години? 20 и... Добре, сакам да се укривам сега нешто. Па нема што да криеш, јас почнав додека бев се уште на студии, нема што да кријам, мислам. Ти си колку години, Сани? 18, 19 години? Па така, така нешто, да. Тогаш почнав. Кај почнав прво? Во вечер. Од старци? Да, во вечер, во Нова Македонија. А после прошета Малција, па се врати? Не, никогаш не сум се заминала од таму, мислам додека не имала други проекти. Да, сум работела на проекти странично, меѓутоа тоа ми беше матично, зборувам за Вечер Вестникот до пред некои си 6-7 години. Вестникот постои? Миле, постои. Немој ке ни се налутат колеги. Не, сериозно. Постои, да, за жал, кај нас сите се промени работите во медиумите. Веќе, да, класични медиуми не се актуелни. Оне печатат, излегува секој ден? Па да, да, колку што јас знам, да. Зашо има уште неколку. Затоа те прашам. Да, има уште неколку, меѓутоа за жал навиката да се купуваат вестници веќе нема. Се отиде во онлайн. Имате одличен портал. Да, на порталот Вечер МК. Ние сме не сме одлични, најдобри сме, така што тоа е, тоа е, можам да се пофалам, да. Ете кога се почувствував јас најдобро. Ако, ако, ако. Се шегувам. Ти се сгади ли никогаш е твојата професија? Дали ми? Дали ти се сгади да се разочараш, да речеш, ја не можам више ова да го работам? Би се досади многу, дали се соочила на пример со неправде? Неправди има како и во секоја професија. Да го употребаме без зборов што го употребите да ми се згади, не. Некогаш сум си рекла доста ми е, веќе не можам. Ама од друга страна не можам да се замислам себе си да одам на работа на пример од 8 до 4, да седам во некоја канцеларија и да куцкам цел ден на компјутер. Да, не можам. Мене ми треба динамика. Јас и ден денес се фаќам кога еве да речеме ќе тргнам некаде и возам автомобил и ќе видам на пример пожарна и полиција и јас не одам таму каде што сум тргнала. Продолжувам по пожарната и по полицијата. Да видиш тоа како се случи. Се уште оној адреналин, да, не адреналинот ме работи и додека е така веројатно ќе се бавам со ова, а не може да ми стане досадно затоа што работата не е монотона, постојано има некаква динамика. Особено еве затоа што се бавам и со PR кога има некакви се настани, така што не може да ми дојде преку глава, веројатно нема. До пензија сигурно и после пензија ќе биде ова. Па ти си страствена девојка, жена која работи својата работа одлично, така да јас верувам дека и после пензија би работела одлично.
Интересна е случката која што неодамна ја слушав, Миле, за тебе. Ти ке потврдиш дали е вистина дека си влегол во ресторан на свадба каде што си треба да пееш во погрешен ресторан. Да. Стварно ли тоа? Да. Вистина ли? Ја ми се спинува информација. Ми се дешава, ама среќа има време да се одма префрлам. Јас сум разбрал до Кавадарци беше свадбата. А како ми рекоа во Ангрото, мислам дека било салата свадбата, јас го разбрав дека е во хотелот. Оној, како се викаше, на влезот, што ги правиа свадбите, небитно. И влагам внатре, ги гледам, луѓе, не се тие. А и никој не реагира на тебе, а? Не, они реагираат, и супер, ке ни попееш, а викам, да, за тоа сум дојден. И ги гледам музичарите, викам, ми, оја, не кеда се. И излегов надвор, завртив телефон. А човекот што ме ангажираше е па роднина на младите, дојден од него. Странство беше од Германија или Швајцарија, не знам. А би вика, ајде, кај си? А викам, јас сум Кавадарци, ама сгрешив кафанат. Сега идам, му викам, каде, таму и така да... Окей беше се. Барем, честиташе на овие млади? Да, убава праќа. Па, не стасам да станам. Ова, пошто сватив дека е... Си можел една песна од тебе да пуштиш. Да, зашто не е, како специален гостин, да. Ќе позборуваме малце за сите ваши успеси во вашата кариера, но сега ќе ми дозволите да го запознаеме Филип Петровски во едно по друго светло. Филип, која беше причината да сакаш повторно гостуваш кај нас? Дали дека сме најдобра ток-шоу емисија во Македонија? Дали дека гостува Сани со насубава девојка или дали дека Миле или па дека јас? Дека јас сум. Имаш прекрасни гости, ти си прекрасен водител, како ми се свиѓа. Се осеќам опуштено онака скрос и викам, ајде, зашто некоја веќе ме нели нападна и на Инстаграм дека лажам вака. Добра, така, народот наш. Викам, чекај да се оправдаме. Пе мене ме права 21 година нешто што не сум, така да веќе треба да си да се навикнеш така. Па, сум навикнат, но ете, чисто онака. Ајде вака се, кој е Филип? Филип е едно момче, јас сите знаат дека сум од Куманово, ама не сум од Куманово, јас сум од Криопаланка. Многу ретко некој да знае точно како што. Во Србија пројдов голем дел од мојот живот. Таму израснав, учев исто во Паланка. Се враќав и одев, во Паланка седев во интернат исто. Што... Дали твоите родители ти имаат напуштено? Да. Зошто? Па вај да биле многу млади, се дисело што се дисело, нали, кога не успева абортус, се раѓа дете, кога се роди дете, мора... Затоа е тука лав гури работи. Таа е га скрос. Шала на страна. Искрено, да не беше баба ми, јас не може да бидам тука, не може тука да седам. Многу голем благодарам баба. Баба ти те израсна? Па до четврто деление негде да. Со какви потешкоти се соочуваше ти во тој период од твојот живот? Искрено беше тешко, знаеш, сите деца. Друго е кога мама и тато ти се тука, кога имаш грб, кога идеш, кога те, знаеш, не те знаат у школа, па кај ти се родителите, па кај, зашто не дојда, зашто не ги викнеш, па ти си крив, па ти не можеш да кажеш, така ти е тешко. Па ке те остава тут задња клупа да седиш додека доаѓа други не на родителско и тебе тоа те погаѓа и искрено тешко е. Ги запозна ли твоите родители? Да. Ги запознав, мајка ми живее тука во Скопје, татко ми живее во Србија. Но фонака се трудам да бидеме блиски, знаеш, повеќе сме како познаници. Не можам, имам простено, но ете, не се знаеме на еден начин. А имам простено, имам надминато тоа. Дали сега ти ни достасуваат? Нормално, да. Али верувам дека тоа ќе пройде кога јас ќе бидам родител и знам каков родител ќе бидам. Кога ни гостуваше со Вера Мештерович, нели нашиот акцент удривме на твојата мода, на твојата работа како модел. Ми интересира кога излезе од интернат, што почна, каде, како се движеше твојот пат? Па почнав, заминав, тоест не заминав, нигде почнав. Градежно. Тоа прво почнуваш или некој ресторан. Јас почнав со градежно и имав тогаш девојка, многу добро ни идеше и може и денеска ќе бевме заедно, но знаеш, кога малце парите ќе ти ударат у глава, во овој случај не изе. Замена во Германија, ме блокираш од таму и никош. Која беше причината? Парите? Парите, да. Што, знаеш, низините притиска, што ки те он, понема родители, по кај ке живеете. И тоа беше најголема причина, што... Ете, ја притиска цело време, се врати,
се видовме пак, но јас се одлучив дека не ќе повеќе да бидам со таква особа, како знаеш. Те разбирам. Пак ќе те напушти. Ме интересира, многу луѓе пишува, постои твоето митување со Вера, која ти го постив тоа прашање дали имаш користена дрога. Еве сега повторно ќе ти го постам, дали некојаш имаш користена дрога? Види, никад, пак ќе кажам, никад немам користено, нит пак ќе користам. Сум бил во такви искушени, во такви друштва и светоа, но не сум бил тој тип кој што, знаеш, секогаш сум мислел само добро на себе. Иначе под таков притисок и све, не знам, се прашам нели денес, ден денес како сум нормален, ама тоа е да се сакаш себе, да се трудиш околу себе и да сакаш да се изведеш на прав пат, да се воспиташ сам себе. Во текот на твојот живот, на твоето растање, дали се соочуваше со хејт од твои врсници? Секад беше тоа така, заради стилот, како се носиш, како знаеш. Некако и обрамен систем е тоа за да ти прекриеш се. Селечки. Ти се облекуваш супер модерно. Па да, ама тоа за нив е чудно. Mm-hmm. Барем тогаш. Ама затоа сега, мене ми е чудно како они сега се облакаат, кога аз тогаш съм бил така облечен. Ама нема врска тоа е више. Нели вкусове. Дали некој ти има помогната друг во твојот живот? Не, само тоа што беше на почеток баба и дедо, после сам. Сам почнав работа од четврто одделение, да, ако завршив средно работев тука малце нели градежно, па отидов пак у Србија, се вратив. После се вратив тука, фати корона и како фати добив корона, да, јас... за друга како што слушнав? Да, добив понуда, бев во Pink телевизија, ма ги одбив. Искрено условите не ми се мене свиѓа и договорот, пошто таму можеш и да заглавиш доста. Филип, навистина те запознав во поинаква светло. За разлика од твоето прво гостување, да, со така, Вера, да. Што ви можел да кажеш вака за... Наво сте гледат многу млади луѓе, 18-44 години. Што можеш вака да кажеш за животот? Која е твојата порака за животот? Па да нема откажување, едноставно да се борат и да биде тоа што се. Не мора да бидеш нешто што не си за да... Ете, за да се гурнеш негли да успееш. Мора да бидеш свој цело време и мислам дека како и да е твојата среќа ќе ти се насмее. Без обзир. Апсолутно се оправа. Аплауз молам. Благодарам. Интересен живот, јас ти посакам на вистина многу среќа. Ти си еден голем борец и јас верам дека ќе успееш во се што сакаш. Та вистина тежак живот, но одлучивме да како го кажеш ова со цел да бидеш мотивација за сите и мотивација да не паднеш по тие искушенија на другата и да се бориш во животот. Каже ми, дали ја слушаш песната Не кани ме? Да, тоа ми е баш онака со... Знам дека со дедо ми најчесто ќе ја пуштевме и, знаеш, ќе ја пееме заедно. И ќе уживате. Да, како мали... Дали уживаше тогаш ти? Да, секако. Дали ќе ми дозволиш на мене? И на сите наши гледачи, да го поканиме еден од нашите подобри музичари, Ненат, и заедно да ја смениме оваа тема, која што дефинитивно е многу мотивативска, но сепак е болна, сепак ова е забавна емисија. Да ја отпееме најголимиот македонски хит на Миле Кузмановски, Не каниме, но тоа ќе го направиме по краткиот блок реклами од нашите пријатели. Значи вчера, како сум си помнал со војка ми во кревец. Абе лудница, човече, иновативни сме, ползи, значи уживаме. Сексуалниот живот со девојка ми не ми иде како што треба. Слушај, јас ги имав истиот проблем како тебе со девојка ми, некако не бевме онака ние расположени за секс, се додека не го пронајдовме онлайн секс шопот и продавницата за играчки за возрасти loveguru.mk. Да и сеја ви мојата девојка на твојата девојка, па седи и објасни. Ала жено, доаѓај кај мене да видиш што све сум купила, ќе полудиш. Плюс видов дека имаат од 7-та најпознати брендови. И Love Guru го имаат најголемиот избор за играчки за возрасти и права достава ни села Македонија, така да посетите го сајтот loveguru.mk и ќе уживате. Те слушам и рисаш пред мене, а вгради срце и не време. И не знам како ќе ми помогнеш, са да побегнам од тебе и од себе. Таква
очи ме ке заврне во душа. Ей, таква тажна песна не си слушна. Алда ти ја ми ја розбави ова вечер, не само на мене, тука и на сите наши гледачи, на Вистер. Миле, ти се допадна како свири, Нинат? Супер, Нинат. Нинат, како си, што има ново кај тебе? Да ти кажам, многу нови работи има кај мене. Секој ден, јас знаеш, со моите 7 работи што ја работам, се нешто излегува ново. Али се снаоѓам. А единствено по старо е уште не сум наспан, али другото е се окей. Слушај, многу ме интересира една работа. Дали ти свириш се? Дали знаеш да свириш рап? Свирам, да, многу често на свирки ги свирам и Врчак и Тони Зен и Сладкар, сите ги свирам, мислам посебно македонски. Сладкар. Да. Сами знаеш кога го пее Сладкар? Го растура. Го растура. Како не? Значи се пишуваше збора, луѓе, значи оние чарчески градски приказни, точно ли е дека и дужи пари? Се раздолживме и вака, ако ти интересира. Супер! Што се случи? Леле, тоа е стара приказна, многу долга. На кратки црти може да не ажа. Во кратки... Тоа се случи пред... Па не знам, може има и десетина години сега, ајде, не знам. Имаше некој текст кој што на Сладкар тогаш не му се допаднал, ама текстот не беше моја изјава, туку беше изјава на друг човек. Они си имаа меѓу себе спор, во спорот не сакајќи ме замеша и мене. На крајот нормално јас излегов со крената глава и без никаква дамка во мојата новинарска кариера. И ете, од прилика би било тоа. Значи немаше реален проблем. Ти знам дека му беше кај него на свадба. Да, бев. Значи вие сте биле пријатели? Па сега пријатели, не, види. Како не, кога си му била на свадба? Тоа нема врска. Значи во нашава работа знаеш дека пријателство некое големо не може да има. Не може. Едноставно со некои луѓе се почитуваш и сега некои луѓе си ги доживуваат и тие некои приватни настани како настани на кои што треба да поканат медиуми, затоа што сметаат дека тоа треба да излезе во јавност. Се од корист. Па не, сега не дека е од корист, ама ете дека нешто треба да биде и јавно. Ама тоа не значи дека сме биле ние пријатели, да, сме имале окей релација и тоа е тоа. Нема сега нели меѓу нас омраза или зла крв, едноставно ни се разделиле патиштата и судските трошаци важно се средени. Се е средено, готово, да, подмирено. Дали го мразиш Сладкар? Не мразам јас никого. Немам зошто да го мразам. Ако тој те контактира сега да му бидеш пиар или некоја слична работа, дали би прифатила? Па не, искрено не. Многу малку сакам да работам... Со нечисти луѓе? Не, на домашен терен, затоа што... знаеш, убаво рече преска Миле, ние сите меѓу себе се знаем и тука малку се меша приватноста со професионалноста и многу е тешко да ги одвоиш тие две работи. Имаш, да речам, бе, не е тоа судирен интерес, меѓутоа може да дојде до некакви си конфликтни ситуации, многу малку сакам да работам, повеќе сакам да работам настани. Искрено имам премногу години и премалку време да оправам туѓи кариери. Особено зборувам сега за некои млади кои што знаат да се јават. Немам против, мислам, може да ми се јави мене кој сака, јас бројот ниту го кријам, ниту некогаш се случило да не одговорам на телефонски повик. Не одговарам само во, не знам, екстремни ситуации, ако во моментот еве сум како, например, сега на снимање, па не можам да се јавам. Така, разбирам. Ниту се кријам, ниту некому должам, ниту имам потреба или желба некого да мразам. Ти си многу искрена за оваа работа. Еј, ти кога се запознавме, јас сватив дека си многу искрена. Обично оваа работа луѓето се многу фолиранти. А ти си навистина многу искрена жена и новинарка, така да тоа е редкост. Аплауз за Сани. Благодарам за аплауз. Луѓе знаете сите дека животот пишува драми. Нели, животот е понекогаш многу убав, розов, но понекогаш е толку темен, црн и лош, што би сакал јас да кажам гаден. Миле, каква подршка ти беше и колку голема ти беше подршката од Јасмина во тој период дека ги растеше ќерките сам? Па секако голема, да. Секако голема. Се случи тоа што се случи. Да подсетиме, твојата спонтано... сопруга Верче почина од тешка болест?
Па да, како и многу луѓе кои што ги зема таа болест, опака болест. И се случи што се случи, после неколку години се сретно случајно, се смина никаква намера или нешто, нема врска. Некогаш излегуваат, работите излегуваат, тие како сакаат се местат и тука немаш што да правиш. Но секако е помошта е била од повеќе потребна и нели тоа се девојчиња, тоа се години кои што се малку ишкакливи. Така е, така е. Поди терки, која генерација се ране јано? Они се 20, 19 години, 20 сега ќе прават, втора година се на факултет медицински, веќе се големи. Браво. А малото е мало, прваче е, да, Ева е прваче. Ана Јана во тие така, години да, кога ја така, изгуби, да, ја изгуби но... мајката, како тие се чувствува во тој момент, како тие ја пребудија па таа болка? Само они знаат, нели, ние можеме да зборуваме се и се што само они знаат, секој знае за себе најдобро, но се надевам дека паднавме, станавме, се стресовме и продолжихме понатаму. Разбирам, а, јас... Животот е, а, како што кажа, суров, а, која ќе направиш една ретроспектива, ајде јас може да кажам, пошто имам малку повеќе години на вас, која ќе ги соберете сите убави и неубави работи, а, секојаш биле, они прогнозуваат проблемите повеќе, понеубавите работи што ви се случуваат во животот, но јас пробувам да ги запамтам оние убавите моменти, кои што ми даваат и потик и елан за да го иструкаш животот тонака, да им помогнеш на сите околу тебе, тие кои што ти значат, да ги исправиш на прав пат, да си завршат тоа што сакаат да завршат, нели, школи, факултети и така натаму, да станат луѓе, а потоа што ќе им даде Бог, тоа е. Okay. Аплауз ве мол. Ме разнеше со приказната. Сега се жени се смина, ја носиш дома, дали ќерките ја прифатија од прва? Или да, фале се она малце да, време? Ба види, добро, тоа е... Ба, нова жена, не, али така сега, ајке се жена... Така, не е како подмачкано во да, тие ситуации, тешки така, се тие. Тешки, но добро, го, го прифатија. Ке се останува да прашам, дали момент... малце беа љубоморни, пошто сепак ќерките се близки со татковците? Да, види, не, не, јас не почувствував љубомора од нив или гнев некаков, но... Сигурно, пак ќе ти кажам, они најдобро знаат, но јас познавајќи ги нив, доволно ги познавам, нели? Секоја мимика ја знам и гримаса, нели, поглед, кој ќе видам, знам дека нешто не е во ред или е во ред. А, мислам дека беше окей, дека и јас разговарав со нив каков со возрастни, така да ништо не криев од нив, ништо Бра. Не сокрив, се е отворено, се е разговарано и кога созреа моментот, се случи и тоа. Браво. Сега сте колку, пет души дома? Пет, да. Интересно е. Четири жени и една малина. Четири жени, како издржуваш? Како издржуваш? Хаотично е. Тоа се вика јака му душа. Да, да, да. Да, да, да. Браво. Да, да, да. Ема колку години има? 7-8? Ева е првача 6 години. А, 6. Да. А они се веќе возрастни. А, побараја да се одвојат за да имаат простор за да учат. Сега се малку живееме сами. Еве па супер. Посакаа да се. Па ти се да годините. Се самостојат, да. Нормално. А тежок е факултетот, нивни се не дека други ве се лесни, ама медицината е захтевна доста. И најхумана професија во секој случај. Сака мир, тишина и сака учење, посветување, нели, нормално. Се сака посветување во животот и факултетот нормално абсолютно. Сака труд. Еве добри се, втора година се на, на медицина. Мислам дека ќе видат добри деца дека ќе завршат факултет и дека знаеш како јас никогаш не одев од аспект мораш факултет или не мораш ништо во животот. Знаеш, биди тоа што сакаш ти да бидеш. Прави го тоа што ти сакаш да го работиш, ама прави го најдобро. Најдобро прави го што знаеш. Апсолутно. Биди најдобар во тоа што го правиш. Не да го правиш колку само да... Да се рече. Правам нешто, ај, ќе да помине. Да помине не. Време, така. Не. Прави го или не го прави. Фати нешто друго. Бави се со нешто друго, кај што ќе те повлече. Нешто мора да те повлече во животот. Нели?
Не може ништо да не те интересира во животот. Така е. Мора така нешто е да сакаш. Така е. А сега ќе видиме вие што повеќе сакате. Ненат, ќе ни се приклучиш, ќе ни се приклучиш во оваа игра, ова игра. Ја би рекол рубрика слободно. Јас ќе ви кажам неколку интересни работи, а вие ќе ми кажете што би одбрале попрво. Стане дали може. Да започнеме со тебе. Вака се. Што би попрво, да бидете со некој кој ви покажува помалку внимание или да бидете сами? Да бидам сама. По-добро да отколку да ме нервира некој. Да, да нервира некој. Миле, ти си женет, но еве, ќе те прашам. Па би се сложил со Сони. Ненат? Да бидеш сам или да бидеш со некој што не ти обрнува толку внимание? Се, и премногу внимание не е некој многу добро. И едно, да, едното и другото треба, не е вред. Треба баланс, нешто да биде некој баланс. Некој баланс. Да. Види како се е у животот. Баланс. Секој точно баланс е добар. Така е, така е. Што би попрво, да бидете екстремно богати, значи јахти, своји вили, авиони и така натака, ама несречни, или па многу среќни, ама екстремно сиромашни? Како можеш на таа пара да бидеш несреќен? Шанса нема. Хипотетички си правима моја вече. Нека, нека плачам во јахта до утре. Ти си материалист, Сани. Ти си материалист. Не, не, се шегувам нормално. Миле? Не, она така, нема врска. Да ја... Не би се шавам. Ке плачам со Миле на јахта заедно, кажи Миле. Да, да, види. Слозите со пари, со долари ги си ги врешат. Да, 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 да. Зависи што сакаш од животот. Много е битно. Така е. Има луѓе, се искрени и викаат: брат, сакам пари и работам 24 сата да правам пари. Ала одам. Ама и тоа е окей. Okay. Да, да. Многу е окей. Okay. Одлучил дека сака пари, љубител е на парите. И толку. И он работи, гине, цел ден гине, цела ноќ. Јас, на пример, сум човек кој што имали многу, имали малку. Било во животот падни стани, нели? Нормално е. Амплитуда животна. Така, оди така горе, па паѓат, па пак горе и така натаму. Секогаш сум бил скромен и нормален. Никогаш, барем јас така мислам, дека не сум се понашал, не знам како. Кога ме будиш во три сабајле, во комбе? Зашто те будим во таа, во комбе? Во комбе, тоа, ја будиш. А, Сани! Да, не, се враќав во едно патување. И, со Сани имаме доживљаја, имаме. Да, епа, чекам да ги слушам. Кога бихме на дел од турнијата за проектот Македонија во Срцето да носиме, да? И јас од умор, враќајќи се назад, заспав. И нормално, како можам јас да спијам, нели главниот... Нема главниот да спие, не може. Да, не, главниот, така да шоу мајстерот не може да спие. И ми недостасувало веројатно моето друштво и Миле почна да пее. Ајде отпе како беше. Сани! Станува и вика, дојдовме на бензинска, треба да правиме пауза на Црна река. На Црна река, па да, да биде децата беа коректни. Коректни, да. Ете како трауми објас. Сами, колку ќе бидеш ти коректа после ова прашање? Сами, што би попрво да бидеш во врска со некој кој е постар од тебе 10 години? Добро. Или со некој, например, што е помлад од тебе 10 години? Што повеќе, што би одбрала? Да, што би одбрала? А, види, со оглед на моите години би одбрала некој 10 години помлад. Па така е. Леле, морам да... Ајде, не сакам. Црку, а 20 години помлад може? Не, не, се шегувам. Не, во принцип, не сакам голема разлика во години, не само кога сум јас во прашање, туку кога се и некои други примери. Не ми се допаѓа. Не дека не ми, нели, западнал во око некој помлад или постар, мислам, глупаво е да кажам дека не е така. Меѓутоа, мислам дека не треба да има некоја разлика. Според мен идеална разлика меѓу партнери е некој си 2-3, да речеме, еве, ајде, 4 години плюс минус, еве до 5 нека е. Екстремна разлика не ми се допаѓа. Едноставно не сте на иста вранова должина. Те разбирам. Миле, многу интересно да сте, вика вак. Миле, што би попрво да направиш? Повеќе да немаш ниту еден хит до крајот на твојата кариера или цел живот да пееш техно песни на твоите настапи? Ма техно има да пееш. Не бе, не кам сакам хитови да снимам, зашто? Тоа те во правај човекот. Не бе, зашто што не? Па ја техно. Па ти прики, па дупци да. Пусти нешто, ако ти имаш. Шо да пуштам на техно, бе? Шо да ми га? Дај некој техно со примеси на рап да се уклучам и ја. Остатка, што за нес. Сами, што е попрво, да направиш интервју со Цеца и Карлеуша заедно, односно да ги смириш Цеца и Карлеуша, да ќе вриште цел Балкан, ќе гледате, да не речам пола свет. Добро. Или па да му се извиниш на Сладкар јавно. Ма јас немам зошто да му се извинам на Сладкар. Па онака да рече, добра Сладкар, се вака те зборев по интервју, ево. Не, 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 види, че не. Ома со Цеца, Сани. Сани, нема да ги смири уште толку ќе ги разгара. Не, вака, сега, значи, прво, да ти кажам. Јас со Сладкар сум немала никаков проблем.
Значи не сум се скарала со него, не сум го навредила за да чувствувам потреба да го навредам. Ама тогаш треба тој да ми се извини мене, не јас него да му се извинам. Добро, ти да се понижиш, да речеш добро, еве јас сум крива. Ама не сум виновна. Ама пример, ама не може, значи нема тоа нема. Ако каде сум сгрешила, јас ќе се извинам, нема проблем. А прочка. А мислиш дека слатка ресуете, прочка? Не, а да се вратиме на другото. Значи тоа е затворена тема. Дали јас дека слатка ресуете? Не знам. Добре. Не знам, стварно не знам. Не го познавам толку за да знам каков човек е. Можеби е најдобар, навистина не знам. Мислам што и да кажам може да биде погрешно протолкувано. Не се чувствувам виновна, веројатно не е ниту виновен, тоа било некој момент на слабост, се случило проблем, решене, чао, пријатно, минато, значи завршено неповторливо. Кога е првиот дел од прашањето? Со Цеци имам правено интервју, имам и работено и пиар за Незе за концерт во Скопје. Карлеуша не сум ја сретнала никогаш во живо, не би ми пречело да ја сретнам, ама искрено дека нешто ми е предизвик да направам некакво со интервју спектакуларно, дека јас ќе бидам славна, за која слава, за да влегувам без пари во диско? Браво. Толку. Миле, едно многу ретардирано прашање. Со тема завршуваме, многу ретардирано. Вика вака. Не, мислам дека уште едно да ти дадем вака да ни поставиш. Многу, ова е ретардирано, ова е болно. Миле, вака. Што е попрво? Да шеташ цел ден 24 часа со ерекција или кога се живота повеќе да немаш ерекција? Ао. Цел ден да си шетам. Така, па поштено. Па јас ти реков и техно, бе. Зависли да цел живот да немаш ерекција. Ништо, трагедија е тоа. Никако. Како што би регал Седо Михајловски во филмот трагедија. Сани, нешто за тебе ерекцијата, ако нема ерекција, фактички представува трагедија или трагедија нешто те слушна преча? Па за кој? Ти нормално. А за кој не е трагедија? За кој не е трагедија? Па добро, добро, да се праша. Види, најголема трагедија е за тој што нема ерекција. Така е, да. Дефинитивно. А секој друг може да најде за мене. Кога знаете, оние вицата тишла жената во болница и ја прашале, нели, што ти е оваа, вика, боледувам од импотенција. Како може ти си жена, мислиш мажот ти боледува? Не, мажот ми има импотенција, ја боледувам. Аплауз, молам за оваа интересна рубрика. Толку беше? Рубрика, ба да, одиме понатаму. Заврши? Емисијата не е, рубриката заврши. Па, бе, а баш е боле беше, поинтересно беше. Поинтересно, прашуј друго нешто. Со Христина ќе направиме нешто, но многу ме интересира зошто нашата јавност секогаш сака да ве скара со Наум Петрески, секогаш вика дека вие сте конкуренти, непријатели. Немам таков. Дај да одговорам јас. Не, Миле, нека каже. Не, јас општо вака за јавноста. Значи, никој не сака да чита, за жал, убави работи. И никој не сака да верува дека убави работи навистина постојат. Значи, луѓе се желни, не знам, ние сме малку чуден народ. Желни се за крв, за месо, за скандали, за трачеви и се измислуваат каде што ги нема, каде што не постојат. Ова се зборува, деменко кулариве. Кога знам за себе 21 година... Ево ја прв пат го слушам. А не сам раз, зашто кога ќе имате спиена заедно, верувам. Да, ми на алкови беше те фалеша, да. Дали ме слушна што реков, кога ќе имате спиена заедно? Миле, дружби овој. Па, на тоа мислев, да, не мислев на... Си претерал некогаш со пијанство? Да, па кој не претерал? Има таков? Нема. Јас не памтам да има, не знам така. Најголема пијанство барем имаш... еднаш во живот. Некоја случка од некоја голема пијанство, дали можеш да ни раскажеш? Вака, значи... Некоја темат случка. Значи, шири бренди да не видам во живот. А, травма. Травма, да е травма. Од детство. Памтам една нова година. Нема алкохол, деца пари нема. И шири бренди, кај другар ми го начекав, оние, дај, памтиш ни бифинја вак во регалите, оние од свадба, новите што беа тие. Тие нови од свадба, да. Татко му си го чувал за ново. Од свадба. Ти тегнува и го фатив. Благичко, тоа го испи. Значи, не знаев кај терам. 4 дена главоболка. Значи, од тогаш да не видам шири бренди. Ама рекле ли си сега? Сакам, да. Како? Кој не сака? Значи, со Сани сме се дружеле со... Шо се смееш малко? Не, чекам што ќе кажеш, да видам што ќе кажеш. Значи, дружбите ни се убави, колегите, кампањата што си ја правев мен из Македонија, убава дружба. Знаеме да испием по една ракија, две, салатка, муаве, песна, не знам, така, кики, какака. Па, салатка, па без ракија, па вода и така. А после само ракија, без салатки, без вода. Не, па не се пие цело време, се и тоа не е во ред, така. Јас сум човек кој што никогаш не пие. Значи, јас сум тој што свири на гитара и што пее и сите секи испијат и ќе изедат и тука некој ќе заврши со девојка некаде, ја на крај ќе поедам од силбо ќе си купам некоја баничка.
И дома ке заврзиш. Значи не знаеш, не знаеш да живееш, значи. Не знаеш да живееш. Лошо живееш ти. Не, види. Се некогаш сме претерали, сигурно. Па нормално. Но све да е тоа нормално, знаеш, да биде окей. Разбира. Да нема проблем никаков. Не, важно на крајот да си отидеш дома со насмевка и утре ден така ќе станеш и да те боли глава. И да те боли глава, ама барем да ти биде убаво на душата, ете така. Памти што се случило во текот на извината. Да не помти шта, не е страшно и црна душа. Вечер имаш работено со многу јавни личности, многу, и рековме 25 години кариера. Дали некогаш си се случила со закан и опасти за живот кога си напишала некој текст за некоја јавна личност? Имало. Сум зборувала на оваа тема многу. Кој беше не ти се закани? Па... Литерата? Кажи го... Не, одамна беше, не знам ни... Сварно? Да, имало, да. Да, сериозно, имаше да... Ке ти се дупне, не знам, го имам кажувано овде, може сум веќе досадна. Ке ми се дупнела гумата од автомобилот, ке се скинела сајлата од лифтот, па не знам, ке видиш ти дури еднаш кај една господја така увредена, ама веројатно се чувствуваше толку многу мојкина, ми рече ке ти избркаат од работа, ке видиш ти. И уште чекам да ме избркаат од работа. Имало, имало. Која е таа господја? Ма, некоја е небитна. Си сплашила некогаш? Не, Бог да чува, па јас ако се плаша, нема што да го работам ова. Види, тоа му кажувам и на сите кои што се занимаваат со јавна работа. Ти, ако тргнеш да се бавиш со нешто кое што го гледаат сите, мораш да имаш расчистено прво со себе. Значи, треба точно да знаеш кој си, каков си, нели, каде одиш и што сакаш во животот. После тоа, следен чекор, мораш да расчистиш што ти е по дома. Затоа што ако ти од дома немаш поддршка, ако тие не го разбираат тоа што го правиш, тогаш подобро оди си во некоја пекарница, месарница, работи си друго нешто. Значи немам јас проблем со тоа. Одличен шлаг за моето следно прашање. Биле, јас знам за тебе дека ти порано беше си бил мераклија и за кошарка и за фудбал. Да. Како твоите родители дали те поддржаа уствари кога одлучи да пееш, да се занимаваш со музика? Види, тоа време е малце чудно. Јас како кажав, далечната. Мислам дека порано родителите многу не се бавеа со децата. Ма нема време да се бават. Разбираш, значи тоа е да си бркаш сам работа, си одиш во училиште, си учиш и ова нема ти многу да кажеш гачки. Јас имав среќа да се бавам со две работи кои што многу ги сакам во животот. Тоа беше спортот. Не ме гледај сега вокал дека сум. Иначе играв. Кухил имаш многу ме интересира. Не сум застанал на вага многу одамна, сигурно имам 135 гарант. Да? 100%. Па мораш ми да за твое здраве ти кажам. Да. Ти благодарам на свој. Малце... Не малце, многу. Па добро, ја безобразен. Е, вака. Сега само салата, без месо. Спортувавме многу, значи 24 сата бев на плочве. Играв баскет, футбол, се што и не. И дојде некако музиката ме грабна случајно. У хор пеев као дете, осмалетка, нешто, натаму наво некој. Фово, ти заминав у војска, гледам таму оркестар, еден и ги слушам, свират тие, ја седам. И си викаш поарно да пеам, отколку да идам да веждам, да се модретирам, да станам во пеца. Да, и они се заминуваат од војска, септембарска класа, јас влагам, таму почнам да пеам, јас тезгај, да кажам, тезгарски. Да учам, да се сретнам со народната музика и така натаму. И така појде некако. Сум ја кажувал приказкава многу. Мирко да. Митревски ми помогна многу. Ако го памтите, бидете помлада генерација. Ја само знам отвори дека... Отвори го пенџерчето, ја памтите. Песната хито, да. Е, па, ја само знам Чичко дека... Чичко Мирко беше гостинутаа песна. Да? Да. Браво. Имаше многу хитови, он работеше во... Не биле родени децава, дај да не се издаваме, ќе да се чутиме порно. Зале, и ти си млада, дајте ми миле. Мене во кур не ме примија, еве, дај да ти кажам. Се шегувам. И така де, отидов у МТВА, така беше процес, беше тој, не можеш да пееш ни кога сакаш и каде сакаш. Тоа било многу потешко. И не можеш да тогаш имаш да тогаш имаш студио само едно во МТВА, М3 и се ако те бива пееш, ако не те бива се бавиш со друга работа. Тоа се вика ако те чепнал горниот со прстот, тогаш ќе влезеш во студио, така. И сега ако ти дадат таму луѓето кои што те преслушуваат, Мате Груевски беше на баже татко му главен. Мате те преслушува и ако Мате ти даде
дозвола да влезеш во студиото, ќе влезеш, ако не, нема да влезеш. Како да ти кажам? Ми интересува. Сега е многу лесно. Сега многу лесно, тоа сакав те прашам. Верувај. Дали сега на секој 5 минути искачат нови пејачи? Искачат. Кој е твојот став сега за оваа нова музика? Ако нека имам млади, јас ги сакам младите луѓе. Ама нема тоа врска. Па затоа види публиката не може да лажеш, ти сега излажеш на телевизија. А утре треба да застане у клуб да свири. Да. Треба да застанеш и треба да пееш, ако е плейбек ќе те фатам. Ќе те фатам дека е плейбек. Види, ама ако не знаеш да пееш, тогаш ќе ги маваш што патика, ќе ги крстиш и да. Тоа е многу јако, тоа е многу јако. Дали е нормално како јавна личност да се соочувате со трачеви за вас? Ме нормално. Ева нормално. Ме нормално е. Нормално е, вишто годините и отрпнува човек, знаеш. А која Мекене... наша јавна личност тебе стани прачен с тебе? Која наша јавна личност најмногу трачари во Македонија? И мора да имаш некој вака што ќе одвоиш, што најмногу трачари, многу збори. Оговара. Еве, јас и Миле. Е, сеа. Па да, па ние си разговараме стално. Оговарате јавна личност сте? Која е најчесто и зашто да? А, па сега не може ти кажеме сега? Не, се шалам, не. Види, нормално е ако со некој имаш поблизок однос, кога ќе седнеш да поразговараш, ама тоа дека сега нешто, мислам, ако под тоа оговарање, ти мислиш измислување приказни, дека измислуваме нешто па шириме некој нели невистини, тоа е не се случило, ама дека си разменуваме мислења па се случило ова, се случило она, како две нели комшиќи кои пијат кафе, нормално е тоа. Поразговараме да. Но тоа е било свеќе интересно. Па да. Миле, не сме ти си познат по твојата скромност. Овај важи за скромен човек, прашање за сите. Дали денеска скромноста е доблест или мана? Мана. Не, да. Ја имам еден проблем генерално. Најверојатно сум од таа генерација која што е многу неевичен со ова. Нова технологија. Да. А гледам дека песна да завртиш мора таму да си цел ден на она. Да титкам, да титкам. И да, тој не сум тој лик. Ке морам да си вработам момче кој што ќе ме брка кариерата. Имам, порано фейсбуци се отвара, Стасов до 5 фейсбука. 5 профила. Не заборавам. Да, па мислам, не знам што се случуваше. Вика, не кеш да ме прифатиш и фан страна нели отвараш, која што има бесконечно може, во незе така, и рекоја да, за да не ова да изгасам. И тој ми вика, вика, види, сега ти не кеш да ме прифатиш за пријател. Како да му кажеш дека не може? Како да му објаснам дека јас немам време да дремам 25 сати на она. Уште имам и приватен живот и друг живот, не само кариера. И не знам што да правам, искрено ти кажувам, морам да најдам некој момче, тоа требаше многу поскоро. А зошто еве втор пат го потенцираш момче? Зошто на пример не е девојче, јас мислам. Или девојче, да, добро се слагам, извини. Да не мислам браво значки, не размишљав така. Среќен сум. Сам имаме една интересна игра за тебе, дали ќе ми дозволиш. Вика вака, играва се вика. Тоа стани. Нема проблем за тоа. Тоа ќе играме или се вика играта со оглед на времето, вика не знам дека ваш искрена жена и сега тоа ќе го докажеш. Ајде да видиме. Која јавна личност се допаѓа и зошто? Велевска или Гавазова? Па и они мислат кога се појавија двете мислат некако мртва трка, не знам. Таков им беше и почетокот, нели Миле? Ако бирам, еве, ајде ќе речам, може би... Види, навидам слични, а многу различни. Различни, да. Еве, телото на Гавазова, на Гавазова, тоест главата на Велевска. Зоки Фаци или Варошлија за сам крај? По Зоки Фаци. Одлично, зашто? Па затоа што Варошлија искрено не се ни познам со него лично, Зоки го знам долги години. Супер, имаме и релација, и комуникација, еве Зоки ќе го знам. Како да го сплотиме народот? Со љубов, со песна, еве Миле ќе запее. Тоа е сериозно прашање, како? Јас ќе бидам малце така искрен и би сакал еднаш да го видам македонецот како едно. Браво. Сани? Па, убаво го кажа ова Миле. Мислам дека треба малку повеќе да поработиме, да го разбудиме патриотизмот. Да престанеме да се напаѓаме едни со други и да се делиме по партии затоа што на никој во срцето не му стои име на партија или членска книжка. Па и сакам да речам љубов веројатно нели кон ближните, што ако на пример мајка ми е не знам од една партија, јас сум од друга, треба да ја мразам. Апсолутно. Значи треба малку повеќе да се почитуваме едни со други меѓу себе и да ги баталиме тие политики и партии.
Сани, за тебе имам едно специјално изненадување што се надеваме како се оствари почетокот се на мај или април. Ке гостуваш повторно кај нас со една специјална гостинка и ќе направиме одлично шоу. Тоа ќе биде изненадување да, од мене кон тебе. Сега ми текна дека ако беше тоа што ти го ветив или ова е друго нешто? Па, миксот, сето тоа, добро, но еве тоа ќе биде изненадување сите наши гледачи. И за тебе, драги мој, јас се го остварив својот сон што го донесав Милеко Звановски во емисија, благодарам на мистина направив подлична емисија. Благодарам на Сани, ти е прв пат и ќе се видиме за скоро. Не, на тебе ти е втор пат, ти се надаваме ка ти не гостуваш уште многу пати. Јас мислам дека народот треба се сплоти со музика, пред да, после кога ќе дадам награди од нашите пријатели, ќе отпеше на убава песна заедно со Миле. Сани, ти си на вистина прекрасна дама, затоа Love Guru ти даруваат еден одличен производ, една секс играчка што верам дека ќе уживаш со нејзе и ваучер 1500 денари да си купиш од Love Guru, најдобриот онлайн секс шоп, а се што ќе посакаш. Нема да мислиш дека застануваме тука со подароците, затоа што продолжуваме и со најдобриот органски овој бренд кој станува збор за козметика, а тоа е македонскиот бренд Сиора, ти поделуваат ова одлична награда, одлична крема, имаш и сапунче, на вистина, ако си фатиш дечко, например, јас, ќе уживаш. Како тоа, чекај, ако си фатиш дечко, например, јас. Па јас, па што? Тебе да те фатам за дечко? Па да. А што правиме сега со дечко ми? Како да му го објаснам ова? Ти му кажеш дека Давид е многу млад и му дека многу тресе зелени. Добро, Давид, извини му се сега, Давид. Миле, ова е играчка, знаеш каква? Имаш и ваучер 1500 денари. Не знам каква ќе видам. Можеш да ја израдуваш Јасмина, 1500 денари, може Јасмина да си купи нешто, имат одлични облики. Така да може да си купи нешто и од нашите пријатели добиваш Сиора одличен лосион за тело за Јасмина. Специјален поздрав. Ненад, ти доби минатиот пат од нас Сиора и доби од Love Guru. Како си доволен? Кажам право, ја пробав, го пробав пилингот. Пилингот мириса перфектно, значи божанство. Много добро. Играчката, ај! Ќе употребиш наскоро. Ве остав во одлично расположение. Јас си поменав предобро. Стане да самиот крај, што имаш да кажеш? Пред да ти кажам, само да те прашам, треба да споделуваме ова? Не мора да споделиш, не мора да споделиш. Нареден пат, ако ми дуриш негде во мај месец, ќе споделиш печатоци, ако сакаш. Останете ми во добро здравје и чекай, ние се гледаме. Чекай, за не ти кажам. Јас само додјавам и оставам на тебе. Оставам на тебе за крај. За емисијата нешто да кажеш за крај? Кажи да. Сакам да ти кажам, фала ти на поканата, многу си позитивен. Остани ваков, остани оригинален, затоа што не досадуваат вакви ликови како тебе на домашната. Еве ќе речам естрадна нели сцена. Миле? Прво да се заблагодарам на поканата, драго ми е дека бев денеска во вакво друштво. Мислам дека кажавме и нешто паметно. Апсолутно. Се беше паметно. Се моите глупости. Уште еднаш ти се заблагодарувам и ќе дојдам секогаш кога има причина. Фала ти многу. Ненад, сакам да кажам дека ми е многу голема чест што пеев и еве ќе испеем уште една песна со Миле. Ќе испеете уште една песна, јас ве оставам вас да ја одјавите емисијата повеле. Кај можам да аплицирам за да ми бидете матичен новинар или... Јас мислам ќе речам матичен лекар, сега се ли пропуште е тоа. Ненад, ќе направиме ние мабети, Сани работи во најдобриот вечер. А ти ќе ни одевиш емисијата и се надевам дека тоа ќе го направиш најдобро со една одлична песна. Чао, чао од мене! Значи вчера, како сум си поминал с тобојка ми во кревец. Абе, лудница човече, иновативни сме, пози, значи уживаме! Сексуалниот живот со тобојка ми не ми иде како што треба. Слушай, јас ги имав истот проблем како тебе со тобојка ми. Некако не бевме онака ние расположени за секс, се дорека не го пронајдовме онлайн секс шопот и продавницата за играчки за возрасти loveguru.mk. Дај се јави мојата девојка на твојата девојка, па седи и објасни. Ала, жено, доаѓај кај мене да видиш што све сум купила, ке полудиш. Плюс видов дека имаат од седумта најпознати брендови. И Love Guru го имаат најголемиот избор за играчки за возрасти и прават достава ни села Македонија, така да посетите го сајтот loveguru.mk и ќе уживате. После тебе јас сум крал без крона, виолина без златна круна, после тебе јас раскрстив со љубовта.
со памета. Уште еднаш. После тебе ја сум крал без круна, виолина без златна струна. После тебе ја раскрстив со љубовта и со памета. На здравје. Ти реко? Ми рече. Ти реко? Ми рече.